дел од пациентите, добар дел од пациентите го сметаат како личен неуспех, иако јас мислам дека не би требало сосема, значи не е баш само така. Значи, ако одиме наназад, можеме да кажеме дека на генетиката отпаѓа некаде прилично голем процент, значи од 40 до 70, 75 проценти, можеме да ја препишеме дебелината на нашата биологија, односно на нашата генетика, и ќе се сложите дека не е мал тој процент. Но сепак останатиот процент е околината и тоа, нели, како ние се храниме, како се движиме и така натаму. И многу добро знаеме дека масните клетки се формираат во неколку периоди од животот, меѓу кои раното детство и раната адолесценција е една од нив. Што значи дека ако вие го поминете раното детство во изобилие од храна и во недвижење, многу веројатно е дека понатака и ќе продолжи. Круг на поддршка за тежината да стане полесна.